Власта го кажа својот збор. Во центарот на Скопје сака да го види изграден споменикот на Александар Македонски. Граѓаните на Скопје преку тие направени анкети исто така го кажа своето мислење. Тие би сакале во центарот на Скопје да биде изграден споменик на Тоше Проевски. Кој ќе победи на крајот? Мокта на власта или желбата на граѓаните? Едниот е предлогот на владата за Александар Македонски и вториот е предлог на градоначалникот за Тоше Проевски и во одредени анкети кои се направени, некаде околу 30 и нешто одсто се за Александар Македонски, а некаде околу 60 и нешто одсто се за Тоше Проевски. Мислам дека е неупатно да говорам за предложите на владата, а уште е по-невкусно да говорам за идејата се прави споменик на Тоше Проевски на плоштадот Македонија во Скопје, затоа што тоа е повеќе страно, да кажам, лошо и не би сакал да го коментирам такви предлози. Како ќе се чувствувате кога по 1 или 2 години ќе поминете по тој плоштад и ќе видите споменик или на Александар или на Тоше Проевски? Да ви кажам, многу незгодни прашања се тие. Мене ми беше дури речено дали би го ја правил Тоше Проевски. Како споменик? Не, као скулптура, не. Дали ми се ако споменик, ја не знам, али ми беше понудено, ја го немојте ме молам. Немојте, прерано е, не можам. Верувајте, не можам. Вие сте биле кандидат за градоначалник 96-та година, сте биле шеф на изборен штаб 2005 година. Ко се прошета без малку Трифон Костовски на изборите. Така. Како вие би сакале да го видите плоштадот? Која порака би сакале од плоштадот да видите испратена до светот, бидејќи генерално имам чувство дека ние, господине Марковиќ, правиме работи кои прво нас наделат натре, место да правиме работи кои некако не обединуваат. Веројатно тоа ше едно од тие работи кои не обединуваат, друго тешко можеме да најдеме, па дури ни фудбалски клуб за кој ќе навијаме сите. Не знам дали знаете, јас сигурно дека знаете какви се идеи не се појавија последниве години. Ние имаме гарнитура која патува ни светот прв пат у живот, гледаат некои нешта, гледаат убави споменици, гледаат стокатници, гледаат двокатни автобуси и сето тоа што ќе го видат сакаат да го донесат под хитно кај нас. Се работи за луѓе кои што не доживеале во животот духовно задоволство. Луѓе кои што преку тоа бараат самите да се покажат, самите да се најдат себе си, уместо да тие символи споменични произлезат од она што сме ние сите. Значи, јас мислам дека, дури јас го делам тоа слично, мислам дека ние се обидуваме да направиме некој фоторобот. Се сеќавате во тие женски магазини, часописи кои се прави фоторобот на најубавата жена, па не знам, се зимат нозете од Ракел Велч, се зимат не знам очите од Анджелина Џоли и така. Имам чувство дека тоа што денес ни се случува во Македонија, сакаме да направиме некој фоторобот и све што не е направено изминатите 50 или 100 години ни се видело убаво Лондон, Париз, да го на некој начин насадиме овде. Во тоа има и лаги, например. Лага е дека двокатните автобуси се наша традиција. Тоа се автобуси кои кога беше поплавата беа добиени како подарок од Англија и ние се сакаме да ги вратиме како наша традиција и дури да изработуваме малечки двокатни автобуси како сувенири, како што прави Сан Франциско со нивните стари трамваи. Тоа се лаги. Ние мора да излеземе од лагата. Тебе да ги вратиме огледалата во сите соби, не само во една, и да се погледнеме кои сме и што сме. Ние сме една мала, симпатична, нова, млада нација која се наоѓа на едно многу убаво место и која треба да ја искористи таа околина, да воспостави убави односи со сите и да може да идеме напред. По изминатите 15 години имаше многу предлози како да биде решено тоа централно градско подрачје во Скопје, односно како да биде решено тоа прашање на плоштадот на Скопје. Имаше многу предлози. Предлогот еден беше тамо да биде изграден споменик на мајка Тереза, имаше предлог тамо да биде изграден споменик на Кирил и Методи, на крајот беше одбиен и предлогот тамо да биде изграден споменик на Јосип Брз Тито. Колку луѓе денес, господин Огриновски, би сакале да има споменик на Тито на плоштадот? Па стотици и илјадници. Ние мислиме дека имаме 11. И зашто би требало да има споменик на Тито на плоштадот? Јосип Брз Тито е... Бидејќи денес е еден процес на лицитација. Те да биде мајка Тереза, те да биде словенските просветители, те да биде, не знам, Александар Македонски, викате треба да биде Јосип Брз Тито. Зошто би требало Јосип Брз Тито, не да речеме некој друг? Го прифаќам вашиот израз лицитација и ви честитам на тоа што го рековте, а Јосип Брз Тито треба да биде затоа што тој е татко и мајка на Македонија, Исус Христос за македонскиот народ. Ние така го изнафаливте. И татко и мајка. Со оглед на делата негови што тој ги има направено и за
македонците, македонскиот народ и држава, за разлика од сите историски личности, помални и поголеми, тој е најголемата. Тој е Кемал Ататурк за Турција, Јосип Броз Тито е за Македонија. Што во таква ситуација, ако веќе не може да Јосип Броз Тито на тој плоштад, што е за вас поприфатливо? Тоше Проевски или Александар Македонски? Ние не се откажуваме од идејата за споменик на Јосип Броз Тито. Ние имаме биста пред гимназите Јосип Броз Тито во Скопје. Од градоначалникот Аларова споразумно се договоривме, ни даде писмен документ дека нашиот споменик, односно македонскиот за Јосип Броз Тито ќе биде изграден и има локација на улица Маршал Тито спроти Макотекс. Значи тука кај Шмизла некаде. Скулптурата што е. Од оваа страна. Значи Тито и Шмизла. Не, Шмизла е далеку, а... Па добро, Мераклија беше 4 жени, се говори некои 17 невенчани сопруги, така да би можел да има некоја компатибилност. Тука сме бројката, околу 19 незванични. Меѓутоа, ниту една не се јави. Може би затоа и до Шмизлата ќе го Шмизлата ниту едно дете не побара ништо, ниту една жена не доби стан, ниту имање, ниту му најдоа нешто. Па добро, ви рековте бил За разлика од татко и мајка. покојниот дали Борис Трајковски, дали од сегашните или минатите, што добија неговите сопруги на тие председатели и нивните деца. И добро, ајде веќе да не влагаме во таа тешка политика. Тоше Проевски или Александар Македонски? Ако веќе не може Јосип Броз Тито? Плоштадот Маршал Тито со право треба да го носи името Плоштад Македонија, а сметаме дека тука не треба да се прават политички или други импровизации. Тука најцелисходно и најправилно место ќе биде за Тоше Проевски. Тоа е наш став и ние ќе поддржиме и со доброволен прилог ќе учествуваме за изградба на споменикот. Плоштадот и центарот на Скопје всушност беше местото кај што се случуваат тие најголеми радости, најголеми таги во поновата македонска историја. Таму прославивме денот на независноста на 8 септември. Таму тагувавме кога Тоше загина во сообраќајната несреќа. Таму се радувавме кога Кометал стана европски шампион во ракомет. Дали денес центарот и плоштадот на Скопје може да стане символ и место на најголеми наши поделби? Господин Костовски, сега има една многу интересна и чудна ситуација. Власта е за Александар, граѓаните и вие како градоначалник се за Тоше. Дори имам чувство дека после она ваша победа, убедлива 2005 година, никогаш граѓаните на Скопје не биле поблиско застанати зад вас отколку што се сега за Тоше. Дури на крајот на вашиот мандат застана безмалку во истиот таков сооднос како што застана 2005-та. Иако во изминатите овие 4 години бевте безмалку масакрирани од самите граѓани, да знаме од медиумите, од било кој за лошото работење, настрана ќе го оставиме тоа. На крајот граѓаните сепак застана за овој ваш предлог. И сега има два предлога, едниот на власта за Александар и едниот на граѓаните на Трифун за Тоше. Што ќе правите? Кој ќе победи? Видете вака да ви кажам, јас лично до последниот момент ќе го бранам интересот на градот и на граѓаните на град Скопје. Мислам дека со ништо јас ја немам прекоцкано довербата на граѓаните кои што ми дадоа од 2005 година. Меѓутоа факт е дека тоа мораме сите да го разбереме дека ниту сум бил ја претходно градоначалник, ниту сум бил обучен градоначалник, тука едноставно сум морал сите тоа да го учам, да го научам и да го спроведам во дело. Тоа е друга тема. Значи граѓаните си го кажале своето. Сакам да кажам, анкетите си го кажале сакам тоа. да кажам дека граѓаните во еден момент јас и ден денеска го чувствувам инстинктот на граѓаните кој што е неопходно потребно и го чувствувам и сакам да делувам превентивно, меѓутоа апсолутно некој работи не може. Инстинктот е сега за Тоше? Инстинктот е за Тоше апсолутно. И како ќе победите во таа битка? Значи зад Александар е власта. Видете целосната вака, машинерија како што ќе има. победиме. Сепак верувам во судството. Сепак верувам дека не влеговме во еден тоталитарен систем во кој што се контролира сите полови на системот. Вие сте искусен човек, не сте наивен. Кој денес верува во судството? Па полесно ќе веруваме дека ќе ни падне седмица на вотот, колку да веруваме во судството. Немојте, јас верувам и сакам да верувам. Сакам да верувам во нешто што постои како синоним, дека постои во оваа држава систем. Ако веруваме во судството, тоа што гледаме споменикот на Александар, можете ли нешто друго да направите да го ставиме Тоше? Дали можете да искористите таа добра на граѓаните? Моите ингеренции како градоначалник се следни.